Библиско верување. Што веруваме ние христијаните? Веруваме дека Светото Писмо, Библијата, составено од Стариот и Новиот Завет, е вдахновен Божји збор, непогрешлив, Божјо откровение, во целост сигурен и претставува врховен авторитет за сите прашања на верата и животот. Исто така веруваме во еден Бог, Создател на сѐ што постои од почетокот на сите векови, Татко, Син и Свети Дух, Свето Тројство. Веруваме во нашиот Господ Исус Христос, кој е Бог, откриен во човечко тело, зачнат од девица, Марија, живеејќи безгрешен живот и правејќи чуда, кој е наш посредник преку неговата смрт на крст и кој не помири со Бог Таткото. Веруваме во неговото воскресение, вознесение, делото на Светиот Дух и неговото второ доаѓање во голема слава и сила. Веруваме во Бог Светиот Дух како личност, кој ги уверува луѓето за грев, вечна пропаст, кој живее во сите новородени верници и кој ги оспособува да живеат свето, да сведочат и да работат за Господ Исус Христос во овој телесен, тврдокорен и зол свет. Веруваме дека Адам и Ева се создадени според Божјиот лик, искушувани од ѓаволот, кој е бог на овој свет, кои згрешија и нивниот грев се пренесе на сите луѓе, кои се изгубени како последица на тоа. Луѓето не можат самите себе да се зачуваат од Божјиот гнев и затоа им е потребно спасение. Веруваме дека човечката волја е онеспособена со гревот и затоа човекот почнува да го бара Бог не врз основа на својата волја, туку врз основа на дејствувањето на Светиот Дух. Веруваме дека спасението е Божји дар за сите кои се каат или покајуваат и веруваат во Исус Христос, овозможено преку Негова благодат и преку крвта на Господ Исус Христос и преку оживување од Светиот Дух. Веруваме во една света и универзална црква, која е Христово тело, втемелена на апостолското учење и единството на духот на сите вистински верници. Веруваме во црквата како заедница на вистински верници кои учествуваат во Господова вечера и крштавање во вода, подронување на новородени Божји деца од Светиот Дух. Исповедаме свештенство на сите верници, а не на поединци, каде што сите верници се повикани да служат со даровите на Духот. Веруваме во воскресение на сите луѓе, спасени и неспасени, изгубени. Оние што се спасени ќе воскреснат за вечен живот со Бог во Неговото царство, а оние што се загубени или неспасени ќе воскреснат за вечна мака, пекол, вечно одвојување од Бог. Веруваме дека Исус Христос им даде заповед на сите верници да го проповедаат Неговото учење низ целиот свет и да направат ученици помеѓу сите народи и да ги крштаваат во името на Таткото, Синот и Светиот Дух и да ги учат сите да ги чуваат Неговите свети заповеди. И веруваме дека овој свет ќе заврши со доаѓањето на Господ Исус Христос од небото и ќе воспостави Негово вечно царство, каде што ќе има вечна радост, вечен мир и вечна љубов. Ова царство ќе го наследат сите кои се откупени само преку Христовата крв, поинаку не. На Господ Исус Христос нека му е слава во сите векови. Амин.